Има ли нешто поубаво од семејство? Ова е приказна за едно големо семејство во кое секој е херој. Ова семејство ги има најдобрите татковци на светот, најверните другарки и најсладките колеги. Ова семејство ги има најталентираните звезди, најфините комшии и најгласните навивачи. Ова е нашето семејство и тоа секогаш го заслужува најдоброто. Затоа, ние ви ја нудиме најдобрата мобилна мрежа, најдобриот интернет и најдобрата дигитална телевизија. И затоа, вие не прогласивте за најдобар телекомуникацијски оператор во Македонија. Продолжуваме заедно во светот на еден Телеком.